Европската комисија усвои пакет од 70 милиони евра во рамките на инструментот за предпристапна помош ИПА 2 како поддршка на земјите од Западен Балкан до вакцини против COVID-19. Пакетот ќе биде исплатен во облик на грантови кои ќе помогнат да се покријат трошоците за вакцини за приоритетните групи во регионот, најавува Европската комисија. Еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј оцени дека во текот на целиот период на пандемијата, Европската унија покажала дека го третира Западен Балкан како привилегиран партнер. Во тој дух продолжуваме да делуваме и во случај на вакцините, превземајќи чекори кои овозможуваат брз почеток на кампањи за вакцинација на критичните групи во регионот. Брзата вакцинација ќе биде присудна за завршување на пандемијата и почеток на општествено-економското закрепнување на Западен Балкан. Откако во повеќето земји членки на Унијата почна масовната имунизација, од денеска Италија почна вакцинирање против COVID-19. Неделно ќе бидат поделени околу половина милион дози вакцини, а до март следната година ќе бидат вакцинирани 13 од вкупно 60 милиони италијанци. Италијанското министерство за здравство најави дека прво ќе се вакцинираат најзагрозените, штитениците на домовите за стари лица, здравствените работници и припадниците на војската и на полицијата. Водечкиот американски имунолог Ентони Фаучи е загрижен дека предстојат најлошите денови во Соединетите Американски држави во борбата со коронавирусот. Причината поради која јас и моите колеги сме загрижени е дека е можно да видиме скок на бројот на пациенти кои ќе завршат новогодишните празници. Ако го погледнете трендот што го имавме на крајот на есента и почетокот на зимата, се чини навистина е проблематично. Стотици британци кои планирале да ги поминат своите одмори во швајцарско одморалиште, тајно ги напуштиле нивните хотели, откако локалните власти наредија сите британски туристи, поради информациите за брзо ширење на новата варијанта на коронавирусот, да бидат ставени во 10-дневен карантин.